Годинава пчеларството руши негативни рекорди. Приносот по пчелно семејство ќе биде помалку од 5 килограми. Според статистичките податоци, лани приносот изнесувал 7 килограми, додека во добрите години пчелите создавале и до 20 килограми мед. Овие фрапантни податоци не се само карактеристични за Македонија, туку тоа е и глобален проблем, резултат на климатските промени, кои најмногу удираат по здравјето на пчелите, предизвикувајќи намален принос, но и смртност, предупредуваат експертите. Главниот акцент се става на големите климатски промени, што се глобален проблем, кои што влијаат директно и индиректно на пчелите, значи директно влијаат со тоа што ја менуваат нивната физиологија заради промените во температура, влажност и така натаму и други климатски услови, влијаат и индиректно, бидејќи и медоносните растенија од кои што ги добиваме пчелните производи се самите жртви на климатски промени, па многу се менува и нивната физиологија, значи се менуваат фенофазите на цветање, има проблеми со лачењето на нектар. Климатските промени предупредуваат и за појава на нови штетници кои во Европа доаѓаат од тропските краишта. Некои нови штетници се појавуваат кои досега биле карактеристични за тропските предели, сега си ја поместуваат границата. Еден од нив е Етина тумида, тоа е мала улична бубачка, која веќе во Европа е стигната и има до Сицилија, значи прашање на време е кога ќе се префрли и на нашиве простори. Овие фрапантни податоци беа соопштени на трибина во Делчево, која за прв пат на едно место ги собра и пчеларите и овоштарите, со цел да се најде најсоодветна форма со која барем пестицидите кои се употребуваат за прскање на овошките да не предизвикуваат смртност кај пчелите. Многу малку поморот на пчелите е предизвикан од употребата на пестицидите во овоштарството и ако се јави некоја таква појава, тоа е инцидентна, не е системска, на која што би можеле пчелари да се пожалат. Сакаме да створиме една заедничка врска помеѓу овоштарите и пчеларите, да сватиме дека пчелите се многу корисни за овоштарството, а и овоштарството е потребно за пчелите. Затоа што собирањето на нектар, на полен, на мед, исто така е врзано со овошките. Во Делчево пчеларите одгледуваат околу 1500 пчелни семејства, но годинава смртноста на пчелите се искачи до 70%.